Добро вечер, вести во 18. Македонија гласа на шестите поред локални избори од независноста, а веднаш се вклучуваме во живо од пресконференцијата на Државната изборна комисија. Таму е Сонја Пуповска. Сонја, повели со најновите информации и резултати за излезноста од Државната изборна комисија. Да. Да, Маја, предлагам веднаш да се вклучиме на пресконференцијата на Државната изборна комисија. Портпаролката на ДИК го држи пресот. Заклучок и веќе се објавени на нашата интернет страница. Резултатите за излезноста на гласачите до 17 часот ќе ги прочитаме јас и колешката Ариета Джемаили. Исто како и на предходните две пресконференции, ќе почнам со излезноста генерално за Република Македонија. На територијата на Република Македонија вкупната излезност до 17 часот е 49,14%. На територијата на град Скопје вкупната излезност до 17 часот е 50,58%. Сега ќе ја прочитам излезноста на гласачите по општини за секоја општина поединечно по азбучен редослед. Аеродром 55,83%. Арачиново 47,27%. Берово 59,43%. Битола 50,39%. Богданци 58,48%. Боговиња 34,27%. Босилово 44,95%. Брвеница 38,79%. Бутел 49,59%. Валандово 57,84%. Василево 51,09%. Вевчани 72,05%. Велес 51,26%. Виница 49,10%. Врапчиште 33,85%. Гази Баба 58,02%, Гевгелија 63,39%, Ѓорче Петров 54,02%, Гостивар 40,92%, Градско 55,07%, Дебар 39,89%, Дебарца 57,09%, Делчево 53%. Демир Капија 71,18%. Демир Хисар 66,04%. Дојран 63,13%. Долнани 46,49%. Желино 32,16%. Зеленикова 56,51%. Зрновци 51,33%. Илинден 48,17%. Јагуновце 39,1%. Кавадарци 60,24%. Карбинци 60,7%. Карпош 57,68%. Кисела вода 53,09%. Кичево 48,97%. Конче 63,83%. Кочани 52,37%. Кратово 60,77%. Крива Паланка 65,74%. Кривогаштани 59,1%. Крушево 65,37%. Куманово 42,42%. Липково 34,7%. Лозово 67,79%. Маврово и Ростуша 31,19%. Македонска Каменица 64,4%. Македонски Брод 64,41%. Могила 50,52%. Неготино 63,69%.
Новаци 64,01%, Ново село 42,01%, Охрид 52,95%, Петровец 53,56%, Пехчево 64,83%, Пласница 45,27%, Прилеп 59,63%, Пробишти 60,63%, Радовиш 47,78%, Ранковце 71,36%, Ресен 45,92%, Росоман 59,5%, Сарај 41,51%, Свети Николе 59,19%, Сопиште 55,77%, Старо Нагоричане 50,09%, Струга 43,51%, Струмица 51,13%, Студеничани 44,83%, Теарце 36,98%, Тетово 39,28%, Центар 56,11%, Центар Жупа 31,6%, Чаир 43,2%, Чашка 53,53%, Чешиново Облешево 52,1%, Чучер Сандево 52,37%, Штип 57,1% и Шуторизари 33,83%. Највисока излезност на ниво на Република Македонија имаме во Вевчани од 72,05%, додека на ниво на град Скопје највисока излезност имаме во Гази Баба и тоа 58,02%. Најниска е излезноста на ниво на Република Македонија во општина Маврово и Ростоша 31,19%, додека на ниво на град Скопје најниска е излезноста во Шуторизари 33,83%. Овие податоци ќе можете веднаш по завршувањето на оваа пресконференција да ги проследите на нашата веб страница rezultati.sec.mk. Повели Арјета. Përshëndetje, faleminderit për prezencën e juaj në preskonferencën e tretë të organizuar nga Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, ku do të kuptojmë rezultatet faktikisht daljen e pjesëmarrësve deri në ora 17. Dëshirojmë që njëkohësisht ju informojmë se antarët e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve janë në takim të vazhdueshëm dhe po i shqyrtojnë të gjithë kërkesat ose ankesat të cilat kanë arritur nga komisionet komunale dhe nga ana e qytetarëve në lidhje me ankesat ose ndonjë lloj të incidentit. Po ashtu dëshirojmë të informojmë publikun se të gjithë të cilat miren nga ana e Komisionit Shtetëror i Zgjedhjeve, po të njëjtat do të shpallen në web faqen ton www.sec.mk, ku mund të ndjekin çdo vendim i cili është marrë dhe çdo instruksion që u jepet komisioneve komunale. Da tëa beshe preskonferencijata na Državnat izborna komisija, da gisumiram rezultatite od ona što go informiraše portparolката na DIK, најголемата известност и излезност е во Вевчани, од 72,0%, а на ниво на град Скопје во Гази Баба 58,02%. Најниска излезност на државно ниво е забележана во Маврово и Ростоша од 31% и на ниво на град Скопје во Шуторизари 33,83%. Продолжуваме понатаму. Како што кажав, Македонија гласа на 6-те поред локални избори од независноста. 1,814,644 граѓани со право на глас избираат градоначалници и советници во 80 општини и во градот Скопје, односно на 3,480 гласачки места. Процесот го следат домашни и странски наблюдувачи, останува уште помалку од 1 час до затварањето на гласачките места, во 19 часот завршува и изборниот молк. А 15 минути порано канал 5 стартува со програма во живо. Ја насловивме Вечерна лудост.
одлуки. Во студиото 2 се Елизабета Галевска, Георги Томик и Гоце Михайловски. Колеги, добро вечер. Ке имаме многу гости, но и директни вклучувања во кои најбрзо ќе се информираме за резултатите од гласањето. Да, во 19 часот почнува вечерна одлуки на Канал 5, каде на граѓаните им нудиме една нестандардна отворена емисија за изборите. Велам динамична со многу информации за најситните делови од изборниот процес. Во оваа емисија ќе партиципираат политичари, а не аналитичари, кои што има да кажат нешто за политичките случувања во земјава. Да, вечерва ќе имаме 9 гости, меѓу нив политичари, поранешни пратеници, новинари, аналитичари, гости во студиото на Канал 5 ќе бидат Јурги Трендафилов, Насер Зибери, Еса Трахич, Јове Кекеновски, Сафет Бишевац, Бранко Геровски и Мер Салмани. Во текот на вечерашното издание на емисијата Вечерна одлуки, на почетокот во веднаш по овие вести на Канал 5 во ова студио за текот на изборите, за актуалната политичка ситуација на наш што можеме да очекуваме во наредниот период, ќе анализираме со Јулистана Марковска и Агим Јунус. Во текот на вечерта, јас, Ѓорги и Гуце, ќе разговараме и анализираме, како што споменав, со нашите 9 гости на вечерта. Бети, анализите се важни, но оно што е најважно вечерва е се разбира резултатите, тоа е што она што граѓаните немногу го очекуваат ова вечер, особено овие првични податоци за изрезноста до 17 часот ветуваат дека вечерва Македонија ќе добие градоначалници во најголем дел од општините во кои има двајца кандидати, со оглед на тоа што веќе до 17 часот изрезноста е над 50% за очекување таа да надмине и 60%, што е сосема доволно за вечерва да ги добиеме градоначалниците во поголемиот дел од општините во кои, како што реков, има двајца кандидати. Традиционално, најбрзи во објавувањето на резултатите во изминатите изборни циклуси, тоа се покажа се најголемите партии во Македонија. Канал 5 има своји екипи веќе во двете партии. Треба да ги имаме веќе во живо. Миријана Трпчевска е пред една од двете најголеми партии. Миријана, предпоставувам дека... Да, веќе ја гледам на видеопимот. Предпоставувам дека се уште е рано за да има било каква раздвиженост во партиските штабови. Што можеш да ни пренесеш во твое прво вклучување? Така, добро вечер од една од мобилните екипи на Канал 5 телевизија во, како што рековте вие, една од големите партии во Република Македонија. По 19 часот по завршувањето на изборниот процес, процесот на гласање и стапувањето, односно завршувањето на изборниот молк, ние ќе се вклучуваме во нашата отворена програма, што ја насловивте како вечерна одлуки, и со повеќе детали за тоа како партиите го оценуваат изборниот ден, ќе почнат и со првите математички калкулации каде може би добиле свој градоначалник, каде може би победила нивната советничка листа. Со повеќе детали, како што најавивте и вие, по 19 часот во нашата отворена програма. Така, Мирјана, Јулијана Николовска, ќе следи атмосферата и резултатите во втората голема партија од македонскиот политички блок, која исто така брзо излегува со своите резултати од нивните аналитички центри. Јулија, добро вечер и за тебе, што може да слушнеме во твое прво јавување. Добро вечер, Гуце, до тебе и до останатите во отвореното студио на Канал 5. Јас и мојот колега снимател Сашо Тринчев во моментот сме пред еден од партиските штабови. Партијата одлучи поради изборниот молк да ги отвори вратите од штабот по 19 часот, односно по завршување на изборниот молк. Секако во сите наши идни вклучувања ќе се обидеме најбрзо и најточно да ги пренесеме информациите кои што ќе ги обработува и објавува ова партија во текот на следните часови, до како што ќе тече објавувањето на резултатите од гласањето на шестите поред локални избори. Исто така ќе се обидеме да пренесеме и дел од атмосферата која што ќе владе во партискиот штаб. Гоце, тоа би било сега, за сега се, секако со повеќе информации после 19 часот. Јуле и Мирјана, ви благодарам за ова прво ваше вклучување. Се разбира, ви очекуваме веднаш штом заврши гласањето и заврши тој изборен молк, да ги слушнеме првичните оценки за изборниот ден од двете политички партии, да кажем и за гледачите дека дадоа лидерите на партиите веќе изјави со нивни првични оценки околу денешниот изборен ден, но се разбира, тие ќе ги метувам исто така по 19 часот веднаш штом се затворат избирачките места ширум државата. Маја?
Да, колеги, почнуваме во 18:45 со вечерна одлуки и најпрецизните бројки од изборните резултати. На гласање и на кафе. Во Оралвец се гласа во домот на Дедо Ангел. Селото нема јавна установа. Имаше училиште, имаше јас учев во тоа школа. Имаше, сега нема. Без гласачки материјал со Брајево писмо во дел од избирачките места. На некои гласачки места има, на некои нема. Според нас тоа е дискриминација. Австрија гласа. Пензионер се обидел да запали гласачко место. Ке стане ли Курц најмладиот канцелар? Освен тепачката меѓу двајца мажи на гласачко место во Бутел и 7 пријави за изборен подкуп, што друго регистрира МВР до овој момент, Михаила Димовска разговараше со портпаролот на МВР Тони Ангеловски. За сега мирно, без посериозни инциденти, од полицијата информираа дека до 14 часот биле примени 26 пријави за изборни нерегуларности и тоа понос на подкуп на гласачи, носење гласачи на избори, фотографирање на гласачко ливче, како и гласање за друг. А за тоа каква е ситуацијата на терен и за што всушност станува збор, ке разговарам со портпаролот на Министерството за внатрешни работи Тони Ангеловски. Добро дојдовте во вестите на Канал 5. Каква е ситуацијата за сега и за какви пријави станува збор? Останува оценката што ја кажавме во претходното гостување на вашите вести, дека нема посериозни нарушувања на јавниот ред и мир. Значи, покрај настанот кој што беше во основното училиште во Бутел, Пенко, за кој што веќе информиравме, имаме само уште едно нарушување на јавниот ред и тоа гласач нападнал член на избирачки одбор во Горно Седларце Тетовско, но веднаш реагирано, полицијата го привела граѓанинот, но сепак не станува збор за настанува врска со изборите, туку за некоја претходна расправа меѓу двајцата граѓани. Веќе има неколку приведени лица, за што станува збор? Имаме 6 приведени за фотографирање на гласачкото ливче. Имаме 8 случаи пријавено, од нив 6 се веќе приведени. Значи и двајца имаме приведени за тоа што гласале во име на друг. И тоа во Мирковци и во Кавадарци. Едниот гласал во име на својата мајка, другиот гласал во име на својата сопруга. Една генерална оценка за сега, каква е ситуацијата? Мирни ли се изборите? Да, за сега се мирни, како што кажав и на почетокот, нема посериозни нарушувања на јавниот ред и мир и се надеваме дека таква ќе биде оценката и на крајот на денота. Која е препораката на Министерството за внатрешни работи? Граѓаните слободно да изразат својата волја, доколку забележат било каков инцидент, било каква неправилност, да пријават веднаш во полициска станица, МВР соодветно ќе реагира. Така, ви благодарам за разговорот. Да, во Скопските општини нема информации за поголеми изборни нерегуларности. Игор Стефановски беше на терен. Кутиите навремено отворени, инциденти нема. Во мирна атмосфера поминува изборот на локална власт во Чаир. Во општината Право на глас имаат околу 57.000 жители. Нашата екипа го посети училиштето Лирија. Таму изборите до 17 часот се одвиваа фери демократски. Мислам дека е околу 50% излезноста, значи ова место избирачко број 774 избирачи, до сега се излезани 411. Чаирчани од новиот градоначалник очекуваат да се подобри инфраструктурата. Во Чаир недостасува све. Конкретно нешто? Видиш, нема ни патишта, нема ни канализација, нема ни ништо конкретно. Да градот биде на граѓаните, да не го делиме градот на од таа страна Вардар и од оваа страна Вардар, но да се гради рамномерно. Со што не е добро, што ќе може да постигне, не може никој, што да ви кажам друго. Нешто треба да се замени, смени? Па треба да се замени, многу работи, него. Што му недостасува на Чаир? Може да се стигне. Има доста работи, него ќе се прават. Мирно е и гласањето во Киселавода. Таму пак може да гласаат околу 53.000 жители. Гласачкото место се отвори во 7 сат. Констатирано е записнички касеја во ред со примениот материјал. Гласањето се одбива во најдобар ред. Колка е излезноста тука во? Околу 51,8%. Да се пополнат дупките на патиштата во Киселавода, очекува населението. Треба дупките на улиците да се доправат. Кружниот тек на последна 24-ка треба да се направи и многу други работи.
да се подобри зеленило ова, она, да има паркови, да има, мислам, тоа. Скопјани, своето право на глас може да го истакнат на 4 ливчиња. Гласаат за градоначалник на Метрополата, Совет на град Скопје, локален градоначалник и Совет во Обштината. Ја вклучуваме и Стојне Митева од Струмица. Стојне, добро вечер. Како се одвива гласањето во Струмица и околните општини од Југоисточна Македонија? Дали има некакви нерегуларности до сега? Така, добро вечер, Маја од Струмица. Во југоисточниот регион нема регистрирано по големи неправилности. Покрај она мала техничка неисправност или нерегуларност која што беше пријавена и во Обштинската изборна комисија, односно на едно гласачко место овдека во Струмица, поточно 17-18, каде што во кученот, каде што излегуваат ливчињата за избор на советничка листа, се најде едно ливче на кое што пишува покрај серискиот број пишуваше Обштина Велес. Истото веднаш било од наблюдувачите од странето со помош на секако луѓето кои што биле во избирачката комисија на ова избирачко место, но други поголеми и позначајни нерегуларности нема. Во продолжение предлагам да ја видиме изјавата на председателот на Обштинска изборна комисија Александар Чеботарев, каде што објаснува дека нема место за паника, дека денот тече без никакви неправилности, граѓаните излегуваат и го даваат своето право на глас, секако за избор на нов градоначалник на Обштина Струмица. Во продолжение предлагам да ја слушнеме изјавата на Чеботарев. Во текот на изборниот ден не се забележани поголеми неправилности, освен една информација која и вие медиумите пласиравте, а доаѓа од наблюдувачите од МОСТ, а тоа стана збор за еден технички проблем кој се беше регистриран на избирачкото место 17-18. Обштинската изборна комисија изврши увид на лице место. Констатиравме дека не стана збор за неправилност од аспект на организација на изборите, стана збор за технички проблем. Ливче кое е откинато од кочанот е со соодветна нумерација на соодветна позиција, меѓутоа од друга општина. Констатиравме дека не е станал збор за неправилност, ли таквото ливче е депонирано, а изборниот процес продолжи нормално. Така, слушавме изјавата на Чеботарев. Сите гласачки места, секако како што и кажавме во предходното издание, беа отворени навремено. Граѓаните од Обштина Струмица, секако и од населените места кои што гравитираат во Обштината, безпрекорно излегуваа, без никакви проблеми го даваа својот глас во нивното избирачко место. Обштина Струмица до 17 часот има излезаност од 51,1% или 25.172 граѓани до 17 часот го остварили своето гласачко право. Општина Гевгелија има најмногу излезаност, односно 63% или 12.288 гласачи. Радовиш има 47%, Валандово 58%, Дојран 63%, тука некаде како Општина Гевгелија. Во Општина Босилова до 13 часот имаше најмалку излезаност, но сега бројката полека почнува се зголемува. Во општина Босилово до 17 часот имаме излезаност 40% и секако до крајот на избирачкиот ден се надеваат сите дека сите граѓани со право на глас ќе излезат и ќе гласаат. Во продолжение предлагам да ја погледнеме и анкетата која што ја направивме во текот на избирачкиот ден овдека во Струмица. Како граѓани мислам да е фер и кој ќе поведе? Давај, што можеме да очекуваме од друго? Да бидат фер, да поминат у фер надправар, кој победи, победи. Ништо, лично. Да се избере градоначалник. Да се избере градоначалник. Со мирни и демократски избори. Вака, значи, се до сега што не беше сработено. Значи, по-добра инфраструктура, по-добри услови за живот во Струмица и по-добра средина, не? Фер и демократски избори, апсолутно. На народ веќе преку глава мој од се, релаксирано, смирено, колку што можам да видам, да осетам. Тоа е тоа, што да кажам. Фер, фер борба, фер избори, фер кампања беше. Ептен релаксирано, нормално. Лично јас би очекувал
да бидат фер, демократски убави, да помине се во најдобар ред и секој нека си го искористи своето право, нека излезат да гласат. А они се знаат најубо кој за кој си гласа. А што очекуваме? Очекуваме фер избори. Јас мислам дека тие ќе се најфер избори и дека со новиот градоначалник Струмица ќе добие многу нешто. Ти благодарам Стојне Митева за изборниот ден во Струмица. Продолжуваме понатаму. Дали заврши гласањето во Велешкото село Ораовец? Членовите на изборната комисија утрово си запалија кјумба за да се згреат во куќата на 75 годишниот Ангел Атанасов. Во селото нема јавна установа, така што сите гласачи дојдоа ем да гласаат кај него, ем на гости. И екипата на Канал 5 го посети ова село и се запозна со Чичко Ангел и со жителите кои се пожалија дека ниту еден од политичарите не ги посетил за време на кампањата. Убав, сончев, есенски, изборен 15. октомври и на околу 600 метри надморска височина во Велешкото село Ораовец. И овде гласачкиот ден започна точно на време, во 7 часот. На вториот кат од куќата на дедо Ангел, избирачкиот одбор е на место, во полн состав. Овде се одвива изборниот процес за малкумината гласачи од ова Велешко село. 75 годишниот Ангел Атанасов ни ги опиша убавините на селото, ама жители вели има се помалку. Староселци нема многу. Нема. 7-8 кучи се староселци, тука зимно време која има многу снег. И тие не идат скопјаните и велесаните. Иначе селото беше на губаво, порано. Имаше училиште, имаше јас учев у тоа школа. Имаше, сега нема, нема деца. Мали деца нема. Малку тешко е, се сме повише старци, доодени. Дедо Ангел денеска ги отвори вратите за членовите на избирачкиот одбор, но и за соседите со право на глас. Ова е едно од местата со најмал број гласачи во избирачкиот список. Избирачкиот список се запишани вкупно 10 избирачи, од кои се дојдени тројца, значи 30% излезност. А ако дојдат сите пред време, тогаш ние мора да седиме до 7 додека не завршит. Ниту еден политичар во текот на изборната кампања не дошол овде, во родното место на гемиджијата Милан Арсов и линденецот Јован Наумов Алабакот. Дедо Ангел вели дека со малку работа, Ораовец може да изгледа поубаво. Патов е довде правен, се планира нагоре да се продолжише колку 1 километар да се допре до последната куќа. Иначе добро е, имаме сега водовод, ама водата не е за пиење. Си имаме природна чешма. Од природната чешма полнена вода. И така. Што да кажам друго? Лекар, постари велат се. Лекар е годината еднаш иде само. Не мери притисок, за крв, шеќер, тоа. На идниот градоначалник, дедо Ангел во име на своите соседи му порача чесно и одговорно да работи за подобар живот на сите граѓани. Од Велесија вклучуваме Ана Милевска-Георгиева. Ана, добро вечер. Кои се твоите последни информации како помине изборниот ден во Велес? Повели. Добро вечер, Маја. Според последните информации кои што ги имаме од 8-те општини кои што се во Вардарскиот регион, кои што ги следи нашата екипа, значи и овој пат до 17 часот најголема излезност има во Општина Демиркапија. Од вкупниот број на запишани избирачи со право на глас, таму до 17 часот своето гласачко право го искористиле 71,18% од гласачите. Информациите кои што ни пристигнуваат од Обштинските изборни комисии се дека изборниот ден до овој момент поминува без проблеми, освен еден проблем кој што е евидентиран на едно од избирачките места во Кавадарци, кој што го потврди и од Обштинската изборна комисија, каде што е регистрирано семејно гласање. Неофицијалната информација е дека мажот е приведен од страна на полицијата, но председателот на Обштинската изборна комисија рече дека не може да потврди таква информација.
информација, меѓутоа настанот е регистриран. Во Велес, во текот на денот, не се забележени неправилности, проблеми или инциденти за време на гласањето на сите 84 избирачки места. До 17 часот има над 50% излезност. Во продолжение предлагам да ја слушнеме изјавата на председателката на Обштинската изборна комисија во Велес, Лили Велковска. Денеска тече процесот добро. Вкупно има 46.525 гласачи. До 17 часот излезеността е 51,26% или во бројка 23.850 лица. Вкупно има 84 избирачки места, односно 83 одбори, бидејќи едниот има само едно лице, тоа значи за него нема избирачки одбор. Тоа очекувате до 19 часот? Па очекуваме да биде се во ред и да заврши се најдобро. Како што споменав и на почетокот, без инциденти поминува изборниот ден во Велес, Градско, Чашка, Лозово, Кавадарци, Неготино, Демир Капија и Росоман. Канал 5 денеска беше на терен на голем дел од изборните места. Таму ги запрашавме граѓаните што очекуваат од итниот градоначалник, конкретно во Обштина Велес. Дел од нив ги споделија со нас своите мислења. Сите имаа желба изборниот ден да помине во фер и демократска атмосфера. Во продолжение предлагам да погледнеме анкетата. Градот многу се запусти, многу е нечис, има многу работи започнати или растурени, како да кажем, а недоправени. Има некои работи кои што се нелогични, има многу работи што треба да се поправат во Велес, а се надевам дека идниот градоначалник ќе успее ова работа да ја поправи. Се надаме пазарот да го покрие да го направат. Друго не? И друго што е убаво, они сами знаат. Очекуваме се најдобро да го развива, да го града, да го одржаваат по чиста хигиена. Ја мислам дека треба нешто во Велес да се направи, оно што не се направи до сега. Иначе, самиот народ ќе каже кој треба да биде градоначалник. Требеше овој градоначалник да направи многу работи, не ги направи, а жалосно. Малку повеќе да се обрати внимание на хигиената, вработување и тие работи. После инфраструктура нешто, ако може да се стори, ако не може, здравје. Да, тоа беа информациите од Велес и благодарам Ана. Продолжуваме понатаму. Слабовидните и слепи лица годинава има можност да гласаат самостојно со помош на материјалите напишани со Брајловото писмо, но сепак на сите гласачки места немало ваков изборен материјал. Ваквата неправилност ја бележи Сдруженијето Инклузива како се одвиваше гласањето во Куманово. Непречено се одвива гласањето во Куманово. Освен одредени технички проблеми, други нерегуларности не се евидентирани во Кумановските општини, информираат од Обштинската изборна комисија. Немаше никакви проблеми. Можда има некои ситни проблеми, али тие се надминати тие проблеми. Изврзеност предпладна е било помала, ама сега почна повише да издегуват. Дека гласањето е мирно потврдува и заменик народниот правобранител. Само една поплака пристигнала во канцеларијата од граѓанин кој се пожалил дека неговиот син го нема во избирачкиот список. Наводно, по неговата изјава, неколку граѓани, малку ми беше чудно, неколку граѓани, тоа е мало место колку знам, не се во избирачкиот список, а и неговиот син 19 години не е во избирачкиот список. И прашуваше за можноста евентуално дали може да гласа по лична карта, така една таму му објасниме што е тоа по закон, син, значи не може. Слепите и лицата со оштетен вид за прв пат гласаат на локалните избори користејќи го шаблонот со Брајовата азбука без дополнителна асистенција. Сдруженијето Инклузива, по чија препорака Државната изборна комисија донесе упатства за гласање на лицата со попреченост, со забелешка дека шаблонот не е дистрибуиран на сите избирачки места во државата. На некои гласачки места има, на некои нема. Според нас тоа е дискриминација. А исто така за параваните за гласање некои лица реагираат, односно лицата во количка, дека е многу мал, не знаејќи дека треба да го земат
со себе и да се сместат во место каде што нема да се наруши нивната тајност на гласање. За разлика од шаблонот, упатството за гласање на лесно разбирлив начин со сликовит приказ е доставено до сите гласачки места, велат од Инклузива, додавајќи дека имаат отворено бесплатна телефонска линија на која лицата со попреченост можат да пријават евентуални нерегуларности. И граѓаните очекуваат изборите да завршат во демократска атмосфера. Очекуваме добри избори, регуларни, фер, демократски. Нема, добро, многу добро. Само среќа нека иде. Добро, све е уреду, нема што да бува. Што е тоа? Излезноста во Куманово до 13 часот беше 23,07%, а вообичаено граѓаните најмногу гласаат последните 2 часа пред затворањето на гласачките места. И тука е крајот на вестите, како што најавивме на стартот на вестите во 18, во 18.45 стартуваме со вечер на одлуки и најпрецизните бројки од изборните резултати. Ви благодарам на вниманието, ви поканувам да останете со Канал 5.